Здраво, дички, добре дојдовте повторно на Дома со Леа. Овој понеделник терминот ќе го искористам за да ви ја најавам летната шема која што ја планирам за ова лето. Подготовката на видеа, особено оние што се релевантни, нели, за нас кои што сме првпат родители, бара доста време како за истражување, така и за работа, нели, во кратка форма и продукција. Јас тоа го правам, значи, без резерва. И се трудам колку што можам да испорачам, нели, поквалитетни видеа и многу ми е мило кога го забележувате и го коментирате тоа. Сета работа на видеата, од самите истражувања на новите теми до снимањето и продукцијата која што ја правам сама, се тоа работам исклучиво на мобилен телефон, што е сосема во ред и до сега многу ми одговараше, меѓутоа морам да признаам дека технологиите за овој тип на работа на мобилен телефон се доста ограничени, односно сите апликации кои што ги користам имаат веб варијанти кои што се многу по, да кажеме, богати со опции и нудат можности за попрофесионална креација на видеа. Задоволство ми е да ги истражам овие работи, да ги воведам во работата на Дома со Леа и со тоа се надевам да придонесам повеќе на квалитетот на видеата кои што ги гледате и на целокупната содржина на каналот и социјалните медиуми кои што ги користам за промоција на истиот. Затоа решив да го искористам вообичаениот застој на текот на настани кој што се случува за време на летните одмори. Па така, сакам да ви најавам дека во претстојните два месеци планирам да го редуцирам бројот на видеа, што не значи дека нема да има Дома со Леа, напротив, ќе гледате нови видеа, но ќе ги гледате најверојатно на секои две недели наместо секој понеделник како до сега. Така што овој понеделник нема видео, следниот ќе има и во некоја таква динамика би продолжила. Освен што ова ќе ми даде повеќе време да работам на подигање на целокупниот квалитет на содржините на каналот, исто така ќе направи да не морам да ви доцнам со видео кога и ние ќе бидеме на одмор летово. На 14 септември, да. На 14 септември каналот Дома со Леа ќе полни една година и отприлика во тој период ќе ја прекинеме летната шема на редуцирани видеа, а видеата за патроните на Патреон ќе продолжат со истата динамика како досега. Ви посакувам лесно да го поднесете топлото, но и променливо време ова лето и да имате прекрасен одмор каде и да одите, уживајте и се гледаме повторно секој втор понеделник. Поздрав!